отвореният властите, например, обуката на членовите на избирачките одбори треба да обезбеди кохерентно спроведување на правилата, особено во однос на соодветното запечатување на гласачките кутии, подпишувањето во избирачкиот список или постапките во тек на пребројувањето. Исто така, сметаме дека се уште има простор за подобрување во однос на квалитетот на избирачкиот список. Законот пропишува услов да се има живеалиште за гласање во општинските локалните избори. Генерално тоа е во согласност со препораките на Конгресот, кои што сугерираат дека само гласачите кои што имаат постојано живеалиште во конкретна општина треба да имаат право да гласаат на локално ниво. Препорачуваме понатамошно, одржливо, транспарентно ажурирање на избирачкиот список за да се спречат измами, манипулации и да се обезбеди поблиска врска меѓу гласачот и избраните представници во конкретна општина. Ова важи и за составот на членовите на избирачките одбори за градоначалниците и за општинските совети. Сметаме дека во однос на представниците застапеноста на политичките партии, знаеме дека има два члена во избирачкиот одбор од двајца, со тоа треба да биде отсликана политичката ситуација во конкретната општина поскоро отколку генералната ситуација во парламентот. И секако на крајот не најмалку важно, наша причина за постоење како конгрес на локални и регионални власти не навидува да коментираме на ситуацијата за ситуацијата со локалната самоуправа во земјата. Свести сме за тешкотиите, вклучително блокираните сметки во значаен број општини. Во тек на состануците слушнавме дека владата сака да се осврне на овој проблем. Од тука можеме само да ги поттикнеме по овие избори, овие програми да ги спроведат во пракса. Работата почнува утре. И доказот за колачето е кога ќе го изедете. Иднината на оваа земја заслужува одржлив развој на локално ниво за да се подобрат животните услови. Ние од Конгресот сме подготвени да помагаме на Министерството за локална самоуправа и на новоизбраните представници на општините во нивните заложби да се зајакне локалната демократија. Thank you for that. Ви благодарам за прашањето. Се разбира, забележавме што беше кажано и дека имаше одредени наводи и се разбира како и секогаш. Ние сакаме да дознаеме кои се фактите и се разбира ќе гледаме дали се покренуваат коректните постапки во врска со овие наводи. Би рекол дека јас неколку пати веќе сум бил наблюдувач на избори, а бидејќи самиот како кандидат имам учествувано неколку пати на изборите во мојата земја. Мислам дека изборите без неправилности се неможни, бидејќи сите сме луѓе, а луѓето грешат. На наш заклучок, по наблюдувањето во име на Советот на кампањата, на делот кампањата и посетата на може би 100 избирачки места, наш заклучок е дека изборите беа севкупно добро организирани, ситуацијата беше генерално мирна и генерално беше во согласност со меѓународните стандарди. Што не значи дека немало нерегуларности, или дека не постои простор за подобрување. Секако дека постои, подоцна ке се навратиме на ова.